проблеми. 20 спрема 14. Шести гол на Ќамил Фестиќ. Сликата доволно зборува. Кариќ. Прекршок. Кариќ. Започнува последната минута во моментот кога Фестиќ тргна во противнапад, претходно имаше прекршок. Честитки за ракометарите на Пелистер, кои најдоа сили да го искажат својот квалитет, кога беше најпотребно да покажат дека се поквалитетна екипа во моментов од Партизанот Бјеловар. Остануваат во Првата лига, да им посакаме успех, да бидат многу поуспешни од минатата година. Се чини дека за тоа ќе имаат сили, затоа што во новава сезона Пелистер стартува посилен за еден Фестиќ, за еден Шопаловиќ, за едно големо искуство повеќе, поискусна за еден ваков шок натпревар, нокаут натпревар. Пенал за Ќустиќ во вториот обид. Кржак успеа да постигне гол, 20 спрема 15. Само уште 20 секунди до крајот на овој драматичен меч поради важноста, драматичен во првото полувреме, но рано беше отстранета секоја резултатска дилема од моментот кога Пелистер ја превзеде играта во свои раце. Станковски, 21 спрема 15 и крај. Започнува радоста, славјето на ракометарите на Пелистер. Честитки, честитки и за битолската публика, за битолските љубители на ракометот кои имаат значаен удел во овој успех. Информација, Пелистер во првото коло од натпреварите во Првата лига ќе игра со екипата на Црвена ѕвезда, токму на ова место што беше поприште на мајсторката меѓу двете екипи, во која поумешна, поуспешна и посрекна е екипата на Пелистер од Битола. Тоа, драги гледачи, го завршуваме.